Интензивно се асфалтираат улици во Кочани. Машините во моментот се наоѓаат на улицата Стамен Манов, која е започната минатата година, а сега целосно треба да биде завршена. Моментално работиме на крак од 152 метра, ширина 5 метра. Значи поставени се вишњаци, тампон и денеска би требало да завршиме. Износот е около 1.700.000 денара, 1.500.000 се од буџетот на РМ, од владата на Република Македонија преку програмата за финансирање декада на ромите, останатите средства се од општина Кочани. Покрај асфалтирањето на ова улица, Обштината од Светска банка доби пари за асфалтирање на 10 други улици, кои за Кочанци се од големо значење. Станува збор за следниве улици. Улицата Јанка Стоименова во населбо Ризари е спремана за асфалтирање и во разговор со изведувачите таа некаде околу 20 септември треба да се асфалтира. Моментално на Македонска, 15-ти Македонски разловечко востание, негде пола е тампонирана и спремана исто за асфалтирање. Инаку во Кочани досега се одвоени околу 1 милион евра за асфалтирање на улиците во центарот и околните рурални средини, а средствата како кредит се подигнати од Светска банка.